се уште не може со сигурност да се потврди дали на локалитетот Кале кај селото Крупиште се напишани дел од буквите на глаголицата, ама според последните истражувања на Блага Алексова пред 39 години, но и пред 2 години на Штипските археолози, се потврдува дека овде писменоста постоела. Каменот на кој се испишани букви од глаголицата е во депото на Штипскиот музеј, кој чека конзервација. Археолошки истражуваме, меѓутоа ние пред 2 години истражувавме на локалитетот Крупиште на педоапсидалната базилика и тамо ги пронајдовме, значи оние докази глаголицата кое што неколку букви беа напишани на камен, тие стоат во нашата институција. После тоа тие истражувања направивме и проект кој што веќе е изготвен за конзервација на оваа црква, бидејќи ова е карактеристична со неговата, со нејзината архитектура, такво во овие краишта нема. Меѓутоа се потрудивме и го изготвиме проектот и се надевам дека наредната година ќе конкурираме во Министерството за култура. Се надевам дека може би и на други проекти и на други повици ќе конкурираме, бидејќи сепак се тоа малку поголеми средства. Штипскиот музеј има и проект како овој локалитет кој се простира на површина од 8 хектари да биде достапен за туристите, но ќе почека подобри времиња. Пари освен од ресорното министерство ќе се бараат и од фондации. Местното население сведочи дека туристи доаѓаат, но без соодветна сигнализација тешко може да се најде и да се пристигне до него, бидејќи се наоѓа во поле со оризни ниви. Повеќе од 10 цркви во еден мал простор, меѓутоа ова е најспецифична и кога ќе се конзервира и кога сето тоа ќе се искомбинира со туристичката понуда, тогаш мислам дека ќе бидеме поатрактивни. Инаку во овој момент навистина ние и да сакаме да презентираме, таква е состојбата, тоа се оризови полиња, но кога сето тоа ќе се среди и ќе се конзервира и ќе се направат оние потребни патики заедно со општините, мислам дека презентацијата и значењето ќе биде поголемо. Во меѓувреме во Штипскиот музеј се отвори изложба на 30 на црковни книги стари по неколку века, кои се достапни за граѓаните.